Датум за отпочнување на преговори со ЕУ пред летото и отворање на првите поглавја до крајот на годината. Ова го порача еврокомесарот Хан од Виена. Според него, Северна Македонија е политички најстабилна земја во регионот и очекува и најскептичните членки на Унијата да го препознаат досегашниот успех и да дадат зелено светло за старт на преговорите. May I say to the audience, I am very confident that this will happen still before summer. And then we can immediately start, and we have already started the preparatory work. So I'm also confident that by the end of the year, we can open first chapters. Исто како и Хан, и Заев смета дека земјата ќе го добие потребниот датум и дека до крајот на годината ќе ги отвори поглавјата 23 и 24, кои се однесуваат на правосудство, слобода и безбедност. Тој е уверен дека македонските институции се подготвени за овој долг и скап процес. Секако знаеме дека треба да завршат парламентарните избори за Европскиот парламент, за да може уште појасно да ги знаеме ставовите на Франција и на Холандија. Канцеларката Меркел е позитивна. Веруваме дека ќе се придвижат процесите онака како што ние очекуваме, заради тоа што навистина заслужуваме, направивме премногу. Во меѓувреме се чека на извештајот на Европската комисија за напредокот на земјата, кој ќе биде објавен на 29 мај. Евроамбасадорот во земјава Семјуел Жбогар денеска оцени дека ќе има позитивен извештај кој ќе препорача преговори со Унијата.